како што и самето име ви кажува, ТВ Нова донесе нешто ново. Многу иновативност, многу креативност, програма која е интерактивна и која освежува. Ретки се моментите кога сум дома, кога можам да се опуштам, да гледам телевизија, но ве пратам често, бидејќи сватив дека информативната програма и тоа многу е нагласена точка во вашата програма и сметам дека навистина еден таков формат на телевизија фалеше на нашето поднебје и многу сум среќна што имаме наша македонска CNN. Ја би сакал се срце да го честитам првиот роденден. Се надевам дека во изминатата година покажавте многу, поготово во делот на спортот, каде што постојано ги следевте сите надпревари како на репрезентативно, така и на екипно ниво. Ја од името на Македонската Кошакашка Федерација би сакал да го се заблагодарам за постојаната присутност и за соодветното излагање на јавноста за сите информации кои што беа во, да кажеме, текомата година. На почетокот да ви посакам уште многу години постоење, како и првата, така успешни, уште успешни да ви се сите наредни. Морам да кажам дека секогаш со многу големо задоволство соработуваме со вашата телевизија, бидејќи таа е една од ретките која што на вистина многу време и внимание посветува на културата, културните настани, голема поддршка на нашата институција, на Македонска филхармонија. Буквално без ТВ Нова не можеме да си ја замислиме нашата сезона. И да, гледам ТВ Нова, особено дебатните емисии кои што ми недостасуваат на другите телевизии. Гледам телевизија Новија, прво ме изненади што во Етеро се појави еден нов медиум, исто така, кој што внесе нешто ново во медиумскот простор на Македонија, во кој што покрај сите оние секојдневни теми како политика, меѓутоа воведе нешто што е многу побитно. Одласа на културата, уметноста, што многу се важен дел од нашето живење. Секако, местото и улогата на ТВ Нова апсолутно е загарантирано и убеден сум дека не ќе славите една година, туку многу години понатака.